Во рамките на 4 ноемвриската програма беше промовирана монографијата 65 години од формирањето на Сојузот на борците Битола. Оваа монографија е дел на Обштинскиот одбор на Сојузот на борците Битола и на Обштината Битола. Истата опфаќа една долга временска рамка од формирањето на Обштинската организација на Сојузот на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија на битолскиот простор. По повод 4 ноември, денот на ослободувањето на градот, ние промовираме монографија, книга за постојањето на Сојузот на борците, кога е формирана Боречката организација во 47 година, па денес славиме и таа книга е по повод 65 години од постојањето на Сојузот на борците. Во тоа време на социализмот имаше една посебна улога Сојузот на борците. Од Сојузот на борците кадри се исфрлаја во стопанството, во Сојузот на комунистите, народни пратеници и се друго од сферата на владењето. Меѓутоа, за разлика од тогаш кога посебна беше улогата, бидејќи тоа е обштествено политичка организација, сега после 91 година се менја статус од нас. Така да ние, например, со 91 година по статутот сме независна, невладина, непартиска, самостојна, демократска, патриотска организација. Значи, сосема се менјава улогата на Сојузот на комунистите, на Сојузот на Боречката организација. Ние настојуваме да ја зачуваме историјата на народослободителната и антифашистичката борба кај младото поколение. Така, например, сега, по повод 11 октомври, имавме ние тендер распишено пред средните и пред осмолетките и се јави 81 труд од ученици од средните и од осмолетките. Тоа значи дека на таа тема пишуваја поезија и проза децата и што ни дава нас надеж дека вистина младото поколение веќе знае дека постоела народно-ослободителна и антифашистичка борба, дека ова парче земја што е слободно, за кое што се дадени 24.000 животи, знаат да го ценат и да го поштоват. Историјата е феномен на вечните теми, што се испреплетени со етички, правни, филозофски и други аспекти. Оваа монографија овозможува вистинската слика на минатото да се свати како слика која силно блеснува во мигот на сознанието, истата да се откине од заборавот и да продолжи да постои во просторот на еднината. Монографијата документира осознаени вредности, а истовремено предизвикува понатамошна творечка инспирација.